Имајќи предвид дека само Собранието распишува задолжителен референдум на државно ниво на целата територија на Република Македонија по сопствена иницијатива и по предлог на најмалку 150.000 граѓани, а граѓанската иницијатива на државно ниво се покренува по предлог на најмалку 100 граѓани, прво потпишаниот Тодор Петров како овластен предлагач на 179 граѓани, на 9 јануари годинава 2019 до претседателот на Собранието поднесе предлог за покренување на граѓанска иницијатива за собирање на потписи од најмалку 150.000 избирачи за распишување на дополнителен референдум за одлучување на граѓаните на целата територија на Република Македонија. Референдумското прашање гласи, цитирам: „Дали сте за промена на името на државата Македонија во држава Северна Македонија?“ Завршен цитат, на кое што избирачите треба да одговорат дали се за или против или да не гласат. Прашањето е прецизно формулирано и недвосмислено. Со иницијативата за дополнителен референдум за одлучување на граѓаните на целата територија на Република Македонија, граѓаните ќе ја проверат претходно донесената одлука на Собранието за промена на името на државата Македонија во држава Северна Македонија од седницата одржана 11 јануари оваа година со амандманите на Уставот и Уставниот закон за спроведување на амандманите.